por todos los musulmanes. Mi hijo de Evo Shurit, de Tudmene, y de Sotuchetime, na Afto Patos, y de Nueva Shizazuna, los dos de las dos. Да се подсетиме на цела собраќајна инфраструктура што требаше до сега да има Вохри да биде поврзан со светот, со туристите. Значи, лесно е да ги викате туристите, но како ќе дојдат туристите? Ако сакате и од Албанија преку Ќапасан, и преку Светинало, и од Скопје преку Кишево, и од Битола преку Ресен, исто е на секаде. Ставре Старзисан. Денеска од аеродром Вохри броје 100 дупки. Од кратери Елкавај до дупки, каде што моите колце да оставите, гума, бакта да наставите, особина на кола да наставите. Зашо даваме куп пари при регистрација на возилата? На 10 километри 100 дупки. Значи на 1 километр 10 дупки на секој 100 метри една дупка. Ако возите со 60 километри на час, пошто не можете побрзо, тоа значи дека на секој 6 секунди имате дупка на патот. И тук можете било време така, од Охрид до Скопје. Значи од Охрид до Битола. Ништо не е променето. Исто се стигнуваше пред 12 години со Југо до Скопје, и исто денес се стигнува со Мерцедес до Скопје. Само заради неинвестирање во патната инфраструктура. Та првиот показател, првиот индикатор за стопанскиот развој, за степенот на развиеност на една држава представува патиштата. Ние ќе имаме среќа да возат низ Италија, низ Германија, низ Австрија, низ Швајцарија, низ Словенија, знаат што значи од патиштата. Ќе речат, па имате аеродром, Македонија има два аеродроми, туристите ќе дојдат. А во Хрватска нема аеродроми? Ријека нема аеродром? Сплит нема аеродром? Зошто хрватските градат автопатишта до Ријека, Сплит сега до Дубровник? Зошто сърбите градат автопатишта до Ниш? Ниш има аеродром. Марибор има аеродром. Зошто има автопатишта до Тан? Тој што возат знае. Колата низ Италија спие. Колата низ Словенија везе. Низ Хрватска лежи. Низ Србија поскокнуват, низ Македонија епилептични напади добиват. Значи, тоа е поврзувањето на Вохрид. Тоа е автопатот што требаше ние да го имаме за наше собраќајно поврзување.